дека ние заради тоа загадување сме натерени да седиме цело време затворени дома, да се плашиме со маски. Сега со короната дознавме што значи тоа континуирано да го правиме и доколку реално не пристапиме кон решавање на овој проблем не само на регионално ниво, да речеме во земјата, туку и на глобално ниво во целиот свет, ќе мора да се навикнеме дека овакво носење маски, седење затворен дома со прочистувачи ќе треба да стане една реалност. Ние правиме мали промени, мали оптимизации. Не можам да негирам дека нешто не се случува во државата. Но вистинските големи чекори кои што наистина треба да ги направиме, кои што ќе направат разбранување во одредени сектори и општини, се нешто кое што се стагнира веќе подолг период и дали однемање ресурси, дали однемање вистински акционен план или однемање храброст, не се преземат. Верувам дека доколку се направи вистинска екстерна студија и се провери колку доаѓа од домаќинствата, колку доаѓа од автомобилите, колку доаѓа од индустријата, тогаш навистина ќе може да се рече добро, треба да се фокусираме на овој сектор и овој е најголемиот сектор во моментот и понатаму да се изнајдат решенија за тоа. Сега верувам дека трчаме во слепо и пробуваме да решиме проблеми лево десно без реално и конкретно да знаеме од каде навистина потекнува целото.